Кога се лансира еден суперспортски автомобил, тогаш фокусот секогаш е на перформансите. Тие никогаш не доаѓале во прашање кај Порше, особено кога се работи за изведба со продолжеток GT3. Нека не ве залажува патната хомологација, ова е вистински ѕвер кој со своето доаѓање постави нов личен брзински рекорд. Задвижуван од 4-литрен боксер мотор со 510 коњи, забрзува до стотка за 3,4 секунди. Се нуди со шестстепен мануелен или ПДК менувач. Место за докажување на новиот 911 GT3 беше најтешката тркачка патека на светот, легендарниот Нордшлајфе на Нурбургринг во должина од 20.800 метри. Потребни беа 6 минути 59 секунди и 927 илјадитинки од минутата или за 17 секунди побрзо од претходникот. Крупните дизајнерски промени на каросеријата се во функција на зголемената аеродинамика. Тука е големиот спойлер што го зголемува потисокот и поширокото тело, поголемите тркала и дополнителните технички карактеристики. Кај високоперформансните спортски автомобили смалувањето на тежината е императив. Со тежина од 1428 килограми, повеќе од јасно е дека се употребувани лесни материјали за да се направат подобрувања во однос на претходникот. Тоа е добиено со предната хауба изработена од пластика зајакната со јагленородни влакна, лесни стаклени прозорци, оптимизирани дискови на сопирачките, дури и акумулаторот е полесен за 10 килограми во однос на претходникот. Лесниот спортски издувен систем има тежина помалку од 10 килограми. Со електрично прилагодливи издувни капаци, моторот го хармонизира емотивното звучно искуство со стандардот за емисии Еуро 6D. Можеби прашањето колку троши за ваков автомобил е вулгарно, но одговорот е смирувачки, дури звучи зен. Комбинираната потрошувачка на изведбата со ПДК менувач е скромни 13,3 литри на 100 километри. Сепак зборуваме за мотор од 500 коњи кој достига повеќе од 10.000 вртежи во минута. Иако е ова суперспортски автомобил, фокусот е на возачот и чувството во кабината, а тоа е адреналинско. Школкестите седишта, покрај нагласените карактеристики на држење на телото, се удобни. Севкупното опкружување е изработено од висококвалитетни материјали, формирајќи мозаик од традиционалната кожа, модерните јагленородни влакна, алкантара, квалитетна пластика и дигиталните кластери на инструменти и инфозабавниот систем.